Неможност за движење, но и предрасуди од останатите лица, се најчестите проблеми со кои се соочувале во секојдневието лицата со оштетен вид или слепите лица. По повод меѓународниот ден на белиот стап, тие уште еднаш потсетија на тоа дека им е потребен поинаков третман од сегашниот во рамките на ова општество. Укажувајќи на физичките бариери во урбаните средини, а и на социоекономските, бидејќи тие се поврзани. Сакаме да имаме еднаков третман во општеството заедно со останатите луѓе со вид. Во Битола се повеќе физичките бариери, недоволна грижа, тротоари нема, тесни сокаци. Бараме исто да биде одбележано пред јавните институции релефно. Бараме, мислам, сакаме да анимираме јавноста да ги отстрани тие предрасуди што ги има дека слепите не вредат, дека слепите не можат, а исто се како и истите, како и другите луѓе. Посочија и на проблемот со вработувањето. Со вработувањето сега сме моментално никако. Е тие социоекономски бариери не можеме се уште да ги премостиме. Приватниот сектор не е заинтересиран да вработи луѓе без вид. Одбележувањето почна со прекин на сообраќајот на улицата Димитар Илиевски Мурато, марш по широк сокак и јавна трибина во Центарот за култура. На Сдруженијето на слепи лица им се приклучија и Лајонс и Лео клубовите од Битола во одбележувањето на Меѓународниот ден на белиот стап. Ние како Лајонс и Витези на слепите лица секогаш сме расположени, значи секогаш сме во нивна придружба и овде токму на денешниот ден 15 октомври, денот на белиот стап, сме овде да дадеме еден пример на заедницата. Како треба сите ние да се однесуваме кога ќе сретнеме лице со оштетен вид и како треба да им помагаме. Ние како Лајонс минатата година направивме еден многу голем исчекор во однос на вкупната заедница, односно направивме еден Лајонс парк, односно Лајонс парк за лица со оштетен вид. Јас мислам дека сите треба ние заедно да се заангажираме, што повеќе да обрнеме внимание на луѓето на кои им е потребна помош, во овој случај на лицата со оштетен вид, и да дадиме наш индивидуален и општествен придонес во заедницата. Во Битола има над 200 лица со оштетен вид.